Под мотото „Здрави, насмеани и распеани деца“, со низа различни активности во детските градинки во Гостивар се одбележа Светската недела на детето. Последниот настан во вид на хуманитарна акција се организираше денес во соработка со Гостиварскиот Црвен крст. Дечињата донираа облека, обувки, играчки, а во знак на благодарност за хуманоста што ја искажуваат, добија скромни подароци. Денеска ја завршуваме детската недела на темата „Од дете за дете“ со поддршка од Црвениот крст. Преку целата недела ја реализиравме детската недела со разни теми од ликовната област, музичко, во соработка со музичкиот соработник, традиционални игри и секојдневни игри, прошетки на чисто воздух со децата. Децата имаат право да бидат среќни, насмеани, радосни, безбедни, а ние сме тука за да го овозможиме тоа во соработка, секако, со нивните родители. Децата од градинките одбележуваат оваа недела преку организирање на низа на активности. Една од нив е и хуманоста. Значи, ја покажуваат хуманоста преку организирање на евент, собирање на гардероба која не им е потребна, а додека за некои нивни врсници, другарчиња, многу значи. Поради сето тоа, поради вложениот труд, еве, Црвениот крст искажува една мала благодарност во вид на давање на едни скромни подароци на дечињата. Градинките во Гостивар повторно ги отворија вратите за дечињата пред еден месец. Се работи под строги протоколи за заштита од коронавирус и досега немало случај на ковид, ни кај вработени, ниту кај деца. Најмалите пак преку песни и игри ги учат новите правила. Другарчиња, повторно сме градинка, сите сме заедно. Не брзај. Држи растојание, раце често миеме, во други не киваме и мирно си играме. Постојано расте и бројката на деца кои родителите одлучуваат да ги носат секој ден на престој во градинка. Од 117, колку што беше на почетокот, сега порасна на околу 180. Меѓутоа сме многу задоволни затоа што бројката расте секојдневно, ден на ден на децата и досега ниеден проблем се нема пројавено. Собраните донации од дечињата Црвениот крст ќе ги распредели до социјално загрозени семејства.